Гзим река веќе две години работи во комунална хигиена Скопје. Се жали за лошите услови поради кои имаат и здравствени проблеми. Проблем е што не имаме камиона. Проблемот е што немаме камиони. Тие камиони доколку не се реносат дигалка, тогаш ние фаќаме со рацете. Поради водата, поради тежината на кантите, сега имаме проблеми со кичмата. Трансис комтес, наш таш ми ти се ме доре мојна. За овие маки, Гзим му се пожалил и на директорот, но на место одговор добил закани дека ќе биде избркан од работа. Реакцијата на директорот беше ако сакаш работи, ако не, земи си го договорот и оди си. Има кој да работи на твое место. Така рече директорот, јас му реков дека тоа не е негова компанија, како може? Му реков бркате човек кој 11 години работел овде. Река вели дека и неговите колеги се жалат, но се плашат да зборуваат јавно за своите проблеми. По неговите реакции за условите на работа, Река сега не знае дали се уште му стои работното место. Колегите ми велат немој зашто ќе те избркаат од работа. Тие се плашат да зборуваат бидејќи веднаш ти даваат отказ. Сега дали сум вработен или не, не знам. По контракт. Директорот на комунална хигиена Скопје, Абдулсалмес Шабани, негира дека вработените во ова предпријатие работат во лоши услови. Жалбите на Река ги нарече индивидуален случај на некој што е незадоволен од работа. Duke qenë se është ankuar për kushtet e punës, i keni thënë ju që nëse të punohet mirë, nëse jo, ik edhe vinë tjerë në vendin tënë. Немало таков одговор од моја страна. За конкретниот случај лицето било кај мене, го ангажирав како сезонски работник во комунална хигиена. Тоа што можевме да го направиме за него го направивме. Сега му рековме да продолжи со неговата секојдневна работа. Не е првпат да се соочат работниците со оваа работа. Што се однесува до вработувањата, Шабани вели дека тој не е одговорен за објавување конкурс. Од околу 1600 вработени, директорот вели дека 150 се сезонски работници за кои одлучува град Скопје. Други 200 имаат договор преку Агенцијата за привремени вработувања, а другиот дел се со решение, вели Шабани, негирајќи го одложувањето за давање решение за работа или за бркање на работници без причина.